Започна со работа Канцеларијата за комуникација со граѓаните од Кочани и Кочанско на пратеничката Марија Ангелова. Таа преку своето соопштение ги информираше граѓаните дека како пратеник во Собранието на Република Северна Македонија постојано е во комуникација со граѓаните и смета дека постоењето на една ваква канцеларија ќе значи и подобро организирана директна комуникација со граѓаните. Комуникацијата за контакт на пратениците е многу значајна алатка за комуникација со електоратот, а воедно се создаваат и услови за приближување на пратениците со граѓаните во текот на целиот мандат. Целта е остварување на непосредни контакти со граѓаните, разменување на информации, предлози и сугестии, со што ќе се зголеми нивното учество во работата во Собранието. Канцеларијата се наоѓа во просториите на општинската зграда и ќе биде отворена секој работен ден од 9 до 14 часот. Средбите можат да се закажат во канцеларијата кај асистентот Ристе Георгиев на телефонскиот број 075 302 325.